Дојди ваму, дојди ваму, назад. Сад ћу да те убијам. Понатаму во видеото ќе ја видите целата реакција на мојот другар Марко за играчката што ја купивме за 5000 сабскрајбери. А сега да ја видиме мојата. Не се вртам натаму, зашто видов нека плава боја. Ја го гледам, брат, ја го гледам, брат, ја го гледам. Го виде? Само дали го виде? Оној? Не, не го гледа, не го. Не се врти, не се врти, веруј. Дала? Од 1 до 10? Од 1 до 10? 11! Видиш што ми прави, видиш. Може го виде? Го видов. Добар е? Брат, не ти кажувам ништо, брат. Очекуваш да биде толку добар или? Не. Не очекуваш? Не, не, не. И очекував црвен да биде. Црвен? Кога да имам пред мене чоколадо, некој многу сочно, многу убаво, и да не можам да го гризна, вака да ми стои. Да те блубола, брат. Вака ќе направиме еден транзишн, кој ќе го видам, може? Да. Воу! Еве го доаѓа. Кој знае што ќе биде? Иди. Иди, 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 иди. Кажи ми, кога да се свртам, да си ти одброи. Мижи, оди наназад, Мижи, оди наназад, па ќе навака, навака. Да иди навака. Ајде, сега може. Сега сврти се, сврти. Може? Четири. О, абе, многу поголем од што очекувам. Пред да им ја покажам оваа страшна играчка на моите други пријатели, морам да ви се заблагодарам на сите од вас. За секој еден сабскрајбер, за секој еден лајк, за секој едно гледано видео. Фала ви премногу, фала ви од срце. Ова е само еден мал почеток и доказ дека можеме да направиме се заедно. Можеби е малку рано, ама на 10.000 сабскрајбери правиме giveaway. И тоа голем giveaway. Затоа ставете сабскрајб и пратете ги сторињата на Инстаграм. Не ти се верува, те, бе. Не ми се верува дека дојде денов, иначе го чекав недела дена. Недела дена. Недела дена чекав да стигне у Македонија. Еден у Европа. Прво пале, ја? Да. Иначе, ова е првиот пат кога го возам мојот прв мотор, така да без смеење во коментари, ќе ве молам. А ова е првиот пат кога му ставам гориво. Иначе, сакам да ве прашам дали сега би сакале да снимаме мото влогови. Пишете у коментари дали сте заинтересирани во мото влог. Лудило, брат, лудило. Лудило. Запали. Кулера? Да. Ај. Топ. Топ, што мислам. Пука, брат! Цело време пука, брат! Добричка да. Пука, брат! Профи. Да, рече, може ќе дојде, не знам. И рече ќе видел дали ќе дојде. Ајде. Што вика? Ќе дојде сега. Ваљда ќе дојде, не знам, викам, ќе видам. Не слушнав се? Ваљда не. Чекаме Викса да дојде да го види моторот, да му видиме реакција што ќе каже. А, иначе, треба да биде тука секој момент, Ацко го излажа дека има некој проблем со колата тука, па да дојде. А уствари што ќе види? Ќе го возам јас. Ја ќе го возам. Викса никад не касни. Ама баш сега се погоди да го нема куј знае колку време. Се убивме од чекање. Се убивме Значи од се чекање. Смрзнав, ми се моча, ама чекаме тука на улица, чекам да го видам за да се скрием, да му направиме изненадување. И уште го нема. Не, бе. Не, не, не. Него, него, се него. Онде, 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 е него. Ау. Ај се среќа. Ја гледам 15 глави. Како е? Браво. Која го зема? Кој е ист као седмицата? Ист. И големината на глеко како? Да, бе, не би го познал. Слушај го, да, слушај. Знаеш, а Марко вика, пука тоа трапови. Е. О, пука само, со фабрички. И до колку треба? Малце треба. 40 плюс секунди? 42. Диша, идеме да му покажеме на Марче. Идеме да видиме Марче како ќе изреагира. Викса, кажи му, кажи му. Ајде, Викса. Ајде. Кажи сега на јавноста. Јас сега крив за све, крив. Абе. Повек не крив. Абе. Сите ние му се наљутивме на Марко затоа што каснеше и го чекавме многу, а он не знаеше дека ние го скривме моторот во гаражата на Виктор и му кажавме дека ќе идеме да се возиме во гаража. Абе, брат, ајде сега, брат, кај идеме сега, дај да убрзаме, да касниме. Снимај се само. Да, се снимај. Селфи мод. Ево на YouTube си го ставам. Драгомир? Ојдам! Спремни сте вие позади? Идам лево десно. Ајде. Ајде. Ајде, ајде! Абе, ништо е. Гледај колку е брза кола, бе. Заебано. Учиња езди. Изаѓи наполје, убичу те. Убичу те. Стој, гледај у мене. Дојди ваму, дојди ваму, назад. Сад чу да те убијам. Не ме тупи, брат! Ај! Ај! Леле, брату! Се знае да се возиш, бе? Зашо не да чекаме пола сат, бе? Видиш ова. Седи, седи. Пази, добро, да. Леле, леле, леле. Не. Опасно. Го зборев, бре. А, бре. Ау, Ти се свиѓа? Браво. Многу опасно, многу ми се свиѓа. Дај едно кругче. Нели на другар ти беше, бе? Озбилно! Кажи, кажи ми све. Анжела, се заебавам, па ти, не, озбилно треба да ти кажам нешто. Што? Здравје, си го возиш. Фала ти. Ямаха? Да. Маш леле плав. За која боја зборевме цела недела? За Royal Blue. Ова е Yamaha Racing Blue, ама таа е таа. R3. Не си нормален. Се свиѓа? Не. Скроз си одлеп. А, тоа е, брату. О? Новиот мотор. О? Честито, бе. О? Честито. Овој добар. О? Браво, браво, браво. Легендарно. Многу добро. Не сум ја по спортски, ама е многу добро. Сега ќе ви кажам, ќе изгасам малце камерата. Нова, нова. Али ќе искочат тие. Ќе искочат зубоите. Ај, чао, ај, чао, ај, чао, чао. Дај гас. Ќе се подмачаш малку. Води малку тука. Знаеш што се флекса само на сите? Леле, ми потече крв во носот. Леле. Леле, да, крв во носот ми потече. Бомбоклат! У, Роки, Роки! Страшно. Ау, како добро личи, брате, мили. Леле, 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 колку е добар напред, еј. Со здравје да си го возиш. Памет у глава. Јас сакам да го донесам само уште. Многу битна работа. Што е сериозно моторче, ти текна, мислам моторе, не е моторче. Да, моториште. Уште еднаш огромно фала на сите што го гледавте ова видео, што ги гледате другите видеа, што имате сабскрајбнато, што лајкувате, што ме следите на Инстаграм, што ме поддржувате. Фала ви многу. Ќе следуваат многу добри мотовлогови, доколку вие коментирате мотовлог доле во коментари, и ќе следува огромен гивавеј на 10.000 сабскрајбери. Да видиме за колку време може да качиме 10.000 сабскрајбери од сега.